И здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Како што гледате, денес по насловот ви снимам, во видео ќе гледате Охрид влог. Денес не одиме Охрид, туку утре. Денес само ќе се прво, како секогаш, како во секој влог што почнувам, прво почнуваме со пакување. Но бидејќи одиме утре за еден ден, затоа ќе ставиме само работи што ни требаат онака како за еден ден. Ќе одиме само да се искапиме и нормално да се исунчаме и сето тоа, да поминеме убаво време. Прво ќе ви покажам што ќе носам од облека. Некои работи ми се нови, ги немам сѐ уште ни облечено. Сите ми се нови, но некои ги немам сѐ уште ни облечено, ни ништо. Прво, ќе носам две блузички за кои што на одење ќе носам не оваа, една друга. Ова ќе ја земам само онака ако треба. Потоа ги имаме купачите, кои што ги купивме со сестра ми, имаме исти, буквално скроз исти. Еве како изгледаат. Необична боја. Со ѕвездичка тука, инаку овие се од Sinsay. Едното беше од Sinsay, другото од New Yorker. Кој беше од Sinsay, кој беше од New Yorker? Од кај беше? Ова е од Sinsay, значи горното е од New Yorker. Ова е за околу вратот да се врзи, што ми е супер. И овие се долните за кои што барав, не барав сегде, но во New Yorker нема вакви, знаете, ги има само во Sinsay ако ги барате. Единствената прилика кога ќе можам ова да го носам, затоа што и без прерамки, јас такви блузина не носам, а можам да го ставам над купачите. И овие кои што не ви ги покажав, затоа што ми стигна еден Temu пакет кој што имаше само три работи внатре и затоа не снимив видео. И затоа што сѐ уште други ми немаат стигнато, ќе требаше многу време да го чувам тоа видео и затоа ќе ви покажам само накратко сѐ што имаше во него. Значи, ова блузи што ви го покажав. И овие бели шортсеви. Потоа ќе носам два пара наочари, затоа што гледате дека носам вакви наочари, кои што ми се многу важни, затоа што без нив не гледам, веровале или не. Мислам, гледам, но многу ми е матно, не гледам оддалеч, имам миопија. Така да ќе го носам ова, кој што ми беше дадено заедно со овие наочари. Кога ќе ги носам другите, овие за да бидат заштитени, а ќе ги носам или овие, што исто така ми се од Temu наочари. Така да ќе земеме овие наочари, или пак овие кои што веќе еднаш ги имате видено, кои што ги искористив за сликање за мојата нова чанта кога ви покажував, што ја имав сплетено, и двата пара на наочари што ги носам. И ќе носам нормално четка, односно чешел за коса. Ќе носам мала шминка која што ќе ја покажам сега и влашки. Од шминка носам многу малку, затоа што ќе одиме на плажа и зашто ќе се шминкам, не. За уста носам ова моливче мое омилено и овој лип глос. Потоа за вегите ги имам овој brow gel од Essence и за трепките, да ги извиткам трепките, многу нормално, и маскара. И следно, мислам дека е последно за сега. Крема за сунчање немаме, но некој да ќе купиме утре ако најдеме. Ќе носам моите две камери. Заборавив да ви кажам дека ќе го земам исто така и сталаков за снимање, со кој што ја снимав сега. Здраво на сите, сѐ уште сме истиот ден. Тоа инаку немаме вода моментално и изгледа доаѓа водата и обично така прави кога доаѓа, со кое што сум среќна ако дојде. Така да сега ќе ги средиме вегите. Накратко да ви покажам, ево го малото пакетче. Олкаво беше, малецко е. И внатре ги беше ова светлото. Од овие светла никогаш не сум разочарана, секогаш работат одлично и буквално откако ќе ги купиш, ти траат многу долго. Имаш полначи за полнењето, така работат, но премногу долго траат. Така да ви препорачувам ако возите точаци и ако ви треба. И сукната за еден ден ми стигна. Сега ќе одам да средам и се гледаме или после или утре. И добро утро на сите. Ајде, не знам да ви седнам да ви кажам. Сношти не ви кажав ништо, не ви снимав пак затоа што доволно ви снимав, доволно ви реков се гледаме утре. Да реков сабајлево да ви кажам. Како што можете да видите, сношти си залепив ноктите кои што имав од Тему, кои што ги чував за не знам за кога. Со едно лепило течно кое што е буквално слично на секундарно. А друго што можете да видите, косата ми е сплетена затоа што водата сношти дојде. Откако дојде веднаш, значи во 11 почнав да се капам, не беше 11, во 12 почнав да се капам, до 12:30. А сега е 6:30 часот. Се разбудивме без аларм, сестра ми се разбуди, и затоа се разбудив јас. Така да, сега ќе одам да се измијам заби и ќе одам да си направам Нескафе. Ми е најтешко во Нескафе, ова ми е најубаво кога зборам за ланде. Татко ми е останато да го гледа. Како може, значи, секој татко мора, значи, само тој надвор. Како му се оди да гледа? Не знам колку го гледате, со предна камера ви кажувам. Гледа да види како ги имам навадено, бидејќи снимам за видео, не знаете. Јас гледам постојано последниве неколку дена, затоа што е друго работа. Ги гледам, така. Ники. Еве го моето внуче. Шо е бе ти? Иначе го има само три месеци. Се роди два дена после Велигден. Овие членките да ви ги покажам. И мајка ми што си мерка по сабајле, како се мерка, не знам. Знаете што, нема да го пијам Нескафе, ама ми се ме фати желудникот. Stick to your years. Don't try to grow up. This is what I'm gonna drink. Часот е 6:57. Се облеков и се одлучив да го земам шеширов. Татко ми го прашував дали ми стои убаво. Quick outfit check. Ова блуза затоа што никогаш нема да го носам, тоа го знам, затоа го ставив сега. Ова чанта од Тему, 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 копачите, овие долните Sinsay, горното New Yorker. Ова е, ми го даде сестра ми. Тоест Дуки Дасо беше. Чантата е Дуки Дасо, значи и шеширот е. Ова белезија од Охрид, Бугарија, Тему. И ноктите од Тему. И ланчето од Смоки. Моментално сме во Битола, ќе одев со мајка ми сега да купуваме заедно од Кам. И, ама ништо, татко ми ќе со неа и затоа јас не отидов. Тие ќе одат да купат вода, крема за сунчење. We got this chipsy, nowhere without this. Да го пробаме ова. Ова цело чудно ми ја прави. Ајде, сме донесени. Стигли смо. Многу е жешко. Шеширов го носам само за да не ме испече сонцето. Да го земам, дај, така. Имам уште место. Бараме место. Ја, уште. Стигнавме и не ставме тука да видите. А то сега пумпа гумата. Private place. Сакам да ви кажам дека дојдов тука малку се сунча, не знам колку се грее сонце. Сега ви покажам како е погледот. Колата не се. Да земам гумава. Мајка ми појдовме да купиме сладолед и некои други работи. Јас влегов малце да се оладам, ама ништо. Сега ќе одам да го јадам сладоледот, ќе го чекам. We're going home. Екстремно сме натоварени. И we're heading home. Искрено беше nice. Сега ме дома. Дојдовме во Демирхисар кај Чичко Талјо, имавме нарачано претходно таму јадење, за да јадиме. Така да сега татко ми појде да го земи. Си дојдовме дома. Сега ќе одиме да јадиме. Јадев пред малце палачинка, после тие пилешките прсти. Ама не успеав да ви ја снимам, затоа што веднаш дојдов да ја јадам и мислев дека ќе ја сликам или снимам на мојата сестра палачинка. Но не знам кај е сега. А така да тоа беше тоа за денешното видео, за денешниот влог. Сега ќе ставам неколку слики што се сликав низ целиот ден. Тоа беше тоа. Се надевам дека ви се допадна и се гледаме во наредното видео.